Црвениот крст од Скопје прими донација на душеци во вредност од 2 милиони денари. Хуманитарната акција се одвиваше под мотото «Секој сон е важен», а ја организираше компанијата Комодита Хоум. Споменавте за предизвици, споменавте за проблеми, споменавте за тешка година. Може би сме едни од оние како организација, како чинители во општеството, кои што тоа најмногу го почувствува. Бидејќи кај нас, во нашите простори и тука, во магазинските простори, се обратија многу лица, многу корисници, кои што и предходно биле регистрирани како социјално ранливи семејства, но за жал и категории корисници кои што може би живееле еден нормален, ако можеме такво нешто да воспоставиме живот, тен тек заради пандемијата изместен. Од компанијата велат дека изминатата година помогнале во повеќе здравствени установи, клиники, здравствени домови и со ова донација ја заокружуваат годинава во која земјава, но и целиот свет се бореше со пандемијата предизвикана од вирусот COVID-19. Денес, речиси кон крајот од 2021 година, сум и многу среќен што сите наши хумани идеи се реализираа. Успеавме да одржиме сигурноста, но успеавме и да му возможиме барем малку помош и сигурност и на нашите граѓани на кои им беше потребна подадена рака. Со донациите почнавме на детската клиника во Козле, потоа донировме во специализираната болница за гериатриска и палиативна медицина 13 ноември, градската општа болница Свети Наум Охридски, а минатиот месец направивме и донација на Универзитетската клиника за државна кардиохирургија. Од оваа компанија најавуваат многу проекти во следната година и порачуваат и другите обштествено одговорни компании да се вклучат во хуманитарни и други акции во корист на заедницата.